Почитувани граѓани, почитувани новинари. На големиот државен празник, Денот на независноста, ВМРО-ДПМНЕ не испрати делегација и не положи цвеќе пред почивалиштата на поранешните претседатели на државата Киро Глигоров и Борис Трајковски. Со таквиот потег, ВМРО-ДПМНЕ покажа непочит кон државата, кон националниот празник, минатото и кон двајцата први претседатели на државата. Ништо не се менува во ВМРО-ДПМНЕ. Манифестира делби и на национален празник. ВМРО-ДПМНЕ докажа дека ги интересира само одбрана на криминалот, одбрана на криминалците и тајкуните во сопствените редови. Посветени на одбрана на криминалот, во ВМРО-ДПМНЕ очигледно немаат време да одадат почит кон 8 септември и кон претседателите Глигоров и Трајковски. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ нема кредибилитет да зборува за државност и патриотизам, бидејќи не ги почитува Денот на независноста, не ја почитува историјата и не ја почитува државата. Ви благодарам.